Меѓународниот ден на ридските болести се одбележува денес 28 февруари или во пристапна година на 29 февруари. Овој ден е формиран во 2008 година, каде игра клучна улога во подигнувањето на јавната свест. По тој повод, со цел да се одбележи овој ден, се организира настан, каде што се ноѓаме на лице место, а мојата денешна соговорничка е Весна Алексовска, председател на Сдруженијето Живот со предизвици. Добро утро и драго ми е што сте дел од утринската на Телма. Како што напоменав, се ноѓаме на лице место, каде што ќе се одржи еден настан, па може ли да ме кажете во колку часот ќе започне и што може да се види тука? Така. Значи, настанот ќе биде започнат во 11 часот, тука сме во мала станица, и настанот е организиран со цел на едно место да ги собереме буквално сите, значи зборуваме за представници на институции, за доктори, за истражувачи, за представници на фармации, представници на Сдруженија за ретки болести, доаѓаат и пациенти и семејства со ретки болести. Идејата е малку повеќе да разговараме за нашите предизвици и проблеми со кои, за жал, повеќе години се соочуваме, и она што сакаме да го испратиме како порака од овој настан е изноѓање на системски решенија, наставање на ретките болести во законите за здравствена заштита и социјална заштита со цел овие луѓе да имаат некакви права. Во моментот единственото место каде што може да прочитате ретка болест во законите е во службениот весник, кога се излегува програмата за ретки болести. И тука единствено се споменуваат ретките болести, токму тоа е и најголемиот проблем. Проблем зошто многу од овие луѓе не можат да остварат голем дел од нивните права, ниту здравствени, ниту социјални, ниту пак да се побунат за тоа, нели? Затоа што како можеш да се судиш кога не постоиш, нели, во законите, и едноставно како овие граѓани да се избришени од нашата земја, и мислам дека е време тоа да се промени. Тодоров ветуваше, Венко ветуваше, Таравари беше после тоа многу кратко за да направи нешто. Последниот министер Беким исто не успеа да го направи тоа. Јас се надевам дека ева новоизбраниот министер, иако ќе има можеби краток мандат, дека ќе успее нешто да направи. Важно е да се потегнат работите и да тргнат во вистински правец. Нас ни е смачено да разговараме веќе за истите работи, и не сакаме веќе адхок решенија кои се краткорочни и решаваат индивидуални проблеми еден по еден. Ние сакаме сите да бидеме згрижени. Сакаме нашата диагноза, нашата терапија, нашата контрола по клиниките да биде секојдневие, а не да биде дека сме ние оние ретките, чудните, за кои никој не знае. Понекогаш ми се чини дека и дури јавноста е повеќе информирана отколку институциите, но се надеваме дека со се поголема соработка ќе успееме нешто да постигнеме. Проблемот е што колку и да соработуваме, со промената на властите и политичките ситуации, потешко е да се дојде до нешто подолгорочно. Мислам дека луѓето треба во институциите да престанат да гледаат, нели, ајде сега да направиме нешто и тоа да го објавиме и да биде убаво за луѓето, ајде да видиме во наредните 3-5 години што може да се направи за овие луѓе и да биде стабилно, да има некаква цел. Во меѓувреме се уште зависиме од тендерски постапки за лекови, иако многу често за една болест има еден лек и тоа е една компанија, не се тендерската постапка е нонсенс на некој начин, затоа што една компанија се пријавува и тоа нема никаква смисла. Значи, реалноста е дека директните преговарања можат да вродат и со помали цени и со други, нели, придонеси и бенефиции во поглед на не само добивање на лекови, него и помош во едукација, во диагноза и многу контролни тестови и многу други работи кои им се потребни на пациентите и семејствата со ретки болести. Сметам дека заслужуваме живот со подобар квалитет. И еве веќе, иако видовме дека ни пропадна стратегијата за ретки болести, не се усвои кога започна пандемијата, иако ни беше ветено на денот на ретки болести во 2020 година, баш на средба со влада, со премиер, министер, но тоа не се случи. Еве сега повторно истражуваме, работиме еден проект со Институтот за обштествени и хуманистички науки, кој е во рамките на програмата на Цивика Мобилитас поддржан, и со овој проект сакаме буквално да ги извадиме сите можни
ние неможни проблеми кои ги имаме со институциите, со цел да покажеме дека има решенија, дека има препораки со кои институциите би биле подемократски, да ги деполаризираме на некој начин, да успееме некако да бидат попристапни за нас граѓаните со ретки болести. Кажете ми нешто повеќе за овој ден. Напоменав дека е формиран од 2008 година, од страна на кого е формиран и координиран? Така, значи, овој ден е под капата на Европската организација за ретки болести Еурордис. Ние сме таму членки, соработуваме со нив долго време. Кај во Европа веќе се разговара за холистички пристап, за пациентот како центар на внимание. Значи, наместо да одете вие кај 15 доктори, 15 доктори го гледаат пациентот и дискутираат за неговата состојба и како би било најдобро нели да се лекува и какви социјални услуги би му биле потребни со цел да има подобар и поквалитетен живот. Ние во Македонија за прв пат го одбележавме овој ден во 2012 година. Тогаш ја започнавме посериозно битката за обезбедување на лекови за ретки болести, затоа што за прв пат, дури во 2016-та, овие пациенти добија лекови. Тогаш се формираше и регистарот за ретки болести и од година на година тој буџет за ретки болести се зголемува и влегуваат повеќе пациенти, но проблем е чекањето додека нели да се влезе во регистар, да се влезе на тендер и да се добие соодветниот лек. За жал, не се сите пациенти регистрирани со ретки болести. Има околу 700 пациенти регистрирани за сега, но нивниот број е многу поголем, веројатно и над 2000 би достигнал, затоа што многу пациенти не се лекуваат во програмата за ретки, се лекуваат и по клиниките, и по болниците, некои не се запишани затоа што за нив не ни постои лек, а единственото што го добивате од програмата за ретки болести при регистрација е можноста да добиете лек. Не добивате ништо друго со тоа што ќе, нели, кажете имам ретка болест и се запишани во тој регистар. Единственото што се добива е тоа. Овој ден се одржува во сите земји во светот, го одбележуваат. Многу различни организации се собираат заедно, имаме и онлайн настани и дискутираме што би можело подобро да се направи, особено во центар на внимание сега во светот е резолуцијата на Обединетите нации, каде што се вика дека ниту еден пациент нема да биде оставен позади, односно универзално здравствено покривање, секој пациент во секоја земја да го добива лекот кој му е потребен и здравствените услуги кои му се потребни. Кај нас ке треба малку време тоа да се оствари, не само за ритките болести, многу други болести во нашата земја се соочуваат со безбројни проблеми во однос на терапија и време е нешто да се направи околу тоа. Не е фер граѓаните кои имаат хронични болести и животозагрозувачки болести да се оставаат на страна и едноставно да се вика, ќе видиме, правиме, организираме, еве го тече тендерот и така натаму. Според вас, стрикно овој ден, Меѓународниот ден на ретки болести, колкава промена прави за лицата со ретки болести да имаат квалитетен живот? Колку всушност јавната свест се подигнува на едно повисоко ниво, не само кај нашите семејства, пријатели, туку и кај институциите? Со еден ден не можете многу да постигнете и тоа е нормално. Иако во месец февруари имаме најмногу медиумски гостувања, најмногу пациенти се охрабруваат да раскажат својата приказна и си повеќе и повеќе луѓе дознаваат за ретките болести. Често ни се случува дури да добиеме и нови членови, нови луѓе да поврземе со истата ретка болест, не само во нашата земја, туку и регионално, затоа што соработуваме со регионот. Сметаме дека можеби институциите треба да го земат нашиот пример и регионално да пробаат да набавуваат лекови за да ги изгрижат пациентите со ретки болести и нели да добијат подобри услови во таа набавка на лекови. Она што е важно е дека се повеќе и повеќе луѓе сваќаат дека ретките болести не се таво тема, не треба да бидат стигматизирани. Напротив, тие се обични луѓе. Јас сум пациент со ретка болест, ретко кој би рекол дека сум болна, затоа што веројатно ја примам и терапијата која ми е потребна.
удобна и нормално животот ми е многу полесен. Но не за сите постои терапија. Само за 5% од 8000 ретки болести постои терапија. Токму и затоа е многу важно да се посветиме повеќе на социјалниот аспект, на социјалните услуги. Имавме доста добра кампања оваа година. Гордана Лулеска од Охрет ја вода са и вашата телевизија беше вклучена за ги запознаваме ретките болести. Веќе 5-та година поред раскажуваме што значи ретка болест. Повеќе ретки болести излегуваат во јавност и луѓето гледаат и симптоми. Некојаш дури добиваме и диагнози токму преку тие информирања и преку тие поврзувања на луѓето. Така да, секогаш се надеваме на подобро, го очекуваме најлошото, ама нема никогаш да се откажеме, затоа што нашиот живот зависи од ова. Иако и ве ги напоменавте вашите маки да ги наречам, според вас колку проценти дава државата во однос на подобрување на квалитетот, а колку би требало да даде? Значи, државата моментално преку програмата за ретки само обезбедува лекови за дел од пациентите. За оние за кои што нема лекови, се оставени сами на себе, за жал. И тоа е неправедно и не е во ред да се случува. Но се додека ретките болести не се стават како дефиниција во Закон за здравствена заштита, истите нема да можат да бидат ставени во труд и социјална политика, затоа што тој закон ги превзема работите од овој закон. И сето тоа е поврзано. И време е институциите да соработуваат меѓу себе за доброто на граѓаните. Не може секој да се оградува, не е до мене, не е до мене. Океј, не е до никој. Ајде да седнеме заедно и да го решиме проблемот. Благодарам многу за разговорот ово утро. Благодарам и на вас. Говоревме на тема Меѓународниот ден на лицата со ретки болести, на кој има потребно системско решение за да се подобри квалитетот на нивниот живот.